Од оваа учебна година во рамките на најстариот и најпрестижниот универзитет во Македонија, Свети Кирил и Методи во Скопје, почнува со работа Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство, ФИНКИ. ФИНКИ е создаден со обединување на кадарот од институтите за информатика и компјутерска техника, од Природно-математичкиот факултет и Факултетот за електротехника и информацијски технологии. На тој начин, 30-годишната традиција и успешна работа од областа на информатиката се пренесува во рамките на ФИНКИ. ФИНКИ представува најголем IT факултет во Македонија и се наоѓа меѓу најголемите IT факултети во регионот. Располага со најмногу и најдобри професори по информацијски технологии, 30 професори и 40 соработници. Најголем број слободни места во квота. Во учебната 2011-2012 година, факултетот располага со 830 слободни места. Најголем број студиски програми, 4 сосема нови насоки и 4 насоки кои институтите успешно ги водеа и досега. Голем избор на профили за специализација по ваш избор. Компјутерска едукација, софтверско инженерство, хардверско инженерство и систем на чип, интелигентни системи и роботика, мултимедија и визуелизација, информацијски системи, комуникацијски технологии, интернет програмирање, бежични и мобилни системи, е-бизнес технологии и е-обштество. Доколку сте матурант и сте заинтересирани за градење кариера во областа на информатиката и компјутерското инженерство, ве покануваме да ни се придружите и да станете дел од IT елитата во Македонија. ФИНКИ. Сега нема дилема.